почитувани. Се наоѓаме пред новоизградениот објект во рамките на Општинското основно училиште Лазо Ангеловски во населбата Ново Лисиче, која е во завршна фаза и предвидено е да биде подготвено со стартот на новата учебна година. Овој капитален проект опфати изградба на приземни кат, односно нови училници, хол, санитарни јазли, канцеларии и кои се поврзани со веќе постојниот објект во училиштето. Со ова се решава повеќе деценискиот проблем на учениците и родителите и во иднина училиштето нема да работи во три смени, со што ќе се овозможи непречена реализација на наставата. Остануваме фокусирани на најмладите и на обезбедувањето најдобри услови за нивното образование. Во изминатиот период го саниравме покривот на училиштето, ги сменивме вратите на училниците и помошните простори, а го заменивме и стариот под на училниците и кабинетите. Како одговорна и посветена локална власт, ги реновиравме сите основни училишта на територијата на аеродром, а при крај изградбата на новиот објект на училиштето Димитар Македонски во населбата Лисича, со што учениците ќе добијат современо училиште по цели 6 децени. Почитувани, градиме по план, дури и во услови на здравствена и економска криза. Работиме посветено да го постигнеме најдоброто за нашата општина. Социјалдемократскиот сојуз е фаворит на престојните избори, затоа што граѓаните умеат да го препознаат најдоброто за аеродром.